Среќна Нова година. Живи и здрави. Посакувам малата Андреа да ви донесе среќа. Првото новороденче во Штип е женско. Се роди неколку секунди по полноќ. 3 килограми 550 грама, 49 сантиметри. Многу здрава се роди Андреа. Во таа чест, градоначалникот Иван Јорданов посака годинава да има многу новороденчиња, кои што означуваат нова надеж, нов живот и нов напредок. Нема поубаво чувство од тоа да новата година се започне со нова рожба, со новороденче, кое што, еве, после полноќ, токму во новата година се роди женско, живо, здраво Андреа. Навистина посакувам во време кога се бориме со наталитетот и кога нацијата ни старее, оваа година да имаме многу, многу нови дечиња, новороденчиња кои што ќе означуваат нова надеж, нов живот, напредок во нашиот град. На нашите сограѓани посакувам успешна, среќна и берекетна година. Во оваа година да имаме многу развој и напредок во нашиот град. Нека малата Андреа биде поттик за напредок и берекет во новата 2025 година. Берекетно да биде, значи, сите кои што сакаат да станат мајки, оваа година да им се исполни оваа желба. Супер. Порадувањето супер. Со ваков тим, спремен, стручен, порадувањето беше екстра. Нема страшно. Дека новороденчињата се светлата иднина, согласен и директорот на болницата доктор Владко Захариев, кој исто посака повеќе новороденчиња од претходната година. 2025 почна во Штип со женска рожба и се надеваме дека тој тренд ќе продолжи да и оваа година ќе имаме повеќе новородени од минатата година. Имаше некои сообраќајни незгоди со полесни телесни повреди, додека интоксикации немаше. Раководителот на гинеколошкото одделение, доктор Станка Јаневска Велкова, посака жените повеќе да раѓаат и да се врати довербата во државните родилишта, бидејќи, како што вели, тие се тука за сите кои што ќе ја доверат довербата за да се породат во болницата. Прво да им честитам на сите наши сограѓани среќна нова 2025, многу здравје, среќа, љубов во новата 2025, да се зголеми наталитетот, да раѓаат жените повеќе, да се врати довербата во државните родилишта. Ние сме тука за сите кои што ќе ни ја доверат довербата да се породат во нашата болница. Завршивме со 418 раѓања, намален е тој број, како и во сите други родилишта, така и кај нас, меѓутоа малку, со околу 10% за разлика од минатата година. Првото бебенце е живо женско, 3 кила 550 грама, 49 сантиметри, се роди неколку секунди само по полноќ и така да сме многу сите заедно среќни со Андреа. Инаку, покрај во Клиничка болница Штип, посета од страна на градоначалникот имаше и во приватните болници, а на сите родилки им беа доделени ваучери и подароци.